Министерството за образование и владата денеска остана украсени со јајца и камења по минувањето на протестната колона. За разлика од вчера и денеска предпладне, во попладневните часови, раководството на протестот не дозволи масата демонстранти повторно да го блокира сообраќајот на главните градски крстосници, насочувајќи ги студентите и средношколците кон Владата на Република Македонија, каде и заврши денешното протестирање. Според зборовите на претседателот на Сојузот на студентите на Педагошкиот факултет во Скопје, Миријана Китановска, протестите ќе траат до петок, 21 февруари, што не значи дека тогаш и ќе завршат. Протест. Под ова мото и денеска неколку илјади скопски средношколци во функција на регрути повикани да го бранат уставот. Барањето на протестантите идентично на вчерашното: повлекување на законот за Педагошкиот факултет и оставка на министерот за образование Софија Тодорова. Училиште, не ме чекај, јас сум на штрајк. Една од паролите што средношколците и студентите денеска ги носеа шетајќи по трасата Собрание, Министерство за образование, Влада. Се исто како вчера. Исти актери, исти барања, исти реквизити за протестирање. Разликата ја направи средбата на претставниците на студентите од Педагошкиот факултет со министерот за образование Софија Тодорова, на која тие и го врачија барањето за оставка. Направивме и неколку минути муабет со министерката околу тоа што се случува во моментов надвор и до каде е процедурата со законот за високо образование. Вели дека тоа е една голема материја која што треба подолго време да се разработи. А тоа што се случува конкретно за законот за Педагошки факултет, самата изјави една дезинформација во која вели дека целата македонска јавност го прифаќа тој закон. До кога ќе продолжат сега протестите и што понатаму? До 21 се закажани, меѓутоа не значи дека ќе престанат. А министерот Тодорова пак, во атмосфера на скандирање за нејзина оставка и обиди да се погори просторијата каде што се наоѓа, на новинарите им изјави. Се разбира, легитимно право е и низ протестно собирање да се изрази односот кон актуелни прашања, но на средбата јас изразив загриженост за начинот на кој се реализираат овие протести во текот на вчерашниот и денешниот ден, особено загриженост за фактот што меѓу присутните најголем број отпаѓа на средношколската младина, дури на малолетни лица, што ја противречи со повелбата што ја усвои нашиот парламент и со меѓународни документи и повелби за спречување на можна политичка злоупотреба на деца. Што се однесува до законот за Педагошкиот факултет, се разбира, тој е предложен од владата, донесен од парламентот на Република Македонија. Јас верувам дека ќе следи процес на негова операционализација, затоа што тој веќе е составен дел на нашиот правен поредок. Од аспект на неговата уставност, се разбира, таа ќе оцени, таа ќе го оцени единствено надлежната институција во нашиот систем за тоа, Уставниот суд. Барањето за моја оставка, јас им изјавив и на претставниците на студентите од Педагошкиот факултет дека за сега не гледам објективни причини тоа барање да се реализира. На прашањето дали откако почнаа протестите имало средба министер за образование, ректор,